За функциите на јавното предпријатие Водовод, за квалитетот на водата, за идните и за реализираните проекти. Во најновото издание на емисијата Јавни политики разговарам со директорот Горан Стефановски. Господине Стефановски, добро дојдовте во студиото на телевизија Мега. Добро ве најдов, поздрав за вашите гледачи. Ќе започнеме со основната дејност на јавното предпријатие Водовод, тоа е производство и дистрибуција на чиста вода за пиење на градот и околните села. Да. Оние кои ги опфаќа општина Битола. Кажете ми што подразбира тоа? Тоа подразбира зафаќање на сурова вода од нашите три зафати во планината Баба, Сапунчица, Црвена река и Лак поток, како и зафаќање на вода од хидросистемот Стрежево, од нивниот алиментационен канал и од нивниот главен канал, доведување до филтер станицата во Дихово, третман на водата, дистрибуција во мрежа кон корисниците, одржување на мрежата, одржување на водомерите на корисниците, изведба на нови линии и изведба на приклучоци. Отприлика колку во подрачје, колку села се опфатени освен градот и колку корисници има? Колку семејства, колку куќи и станови се снабдуваат со вода од јавното предпријатие Водовод? Имаме јавното предпријатие дава услуга на три општини. Општина Битола, Општина Могила и Општина Новаци. 37 така наречени селски населби се приклучени од овие три општини. И една селска населба од Општина Прилеп, тоа е Клепач. На тие села и ние им даваме услуга. Имаме околу 20 на преку 20.000 корисници во водоводната мрежа. Голема површина снабдуваме, некаде 500, преку 500 километри водоводни линии. Кажете ми неколку збора за фабриката за пречистување на водата, односно за филтерската станица со која располагате. Фабриката за пречистување на вода, или филтерница како Дихово, како што ние популарно ја викаме, е изградена, пуштена во работа 1983 година, со капацитет од 600 литри во секунда. Во 1999 година извршено е проширување на филтерските полиња, изголемување на капацитетот до 1080 литри во секунда. Таа третманот на вода се состои од предхлорирање, коагулација, флокулација, филтрација и хлорирање, дезинфекција на водата. Кога веќе станува збор за филтрирањето на водата, кажете ми каков е квалитетот на водата со која располагаме? ЈКП Водовод Битола врши анализи на мостри, примероци од вода секојдневно. Имаме околу 30 и нешто пунктови низ градот кај што ги земаме. По 5 до 6 мостри се земат дневно од различните пунктови. Према нашите анализи се секогаш исправни, а исто така контрола врши Центарот за јавно здравје и спрема нивните анализи секогаш имаме исправни мостри на вода за пиење. Станува збор за една од, да речеме, најквалитетните или најисправните води за пиење во државата, меѓутоа сепак најавивте дека дополнително ќе се работи на тоа. Така, значи, водата која зафаќа Водовод Битола е површинска вода, од зафатите, ви кажа, од планината. Тоа е од атмосферските врнежи, дали дожд, дали снег, и исто така водата од акумулација Стрежево. Самата по себе не е квалитетна, да речиме така, бидејќи тоа е приближно до еден степен германски тврдина, во која се мери тврдината на водата, што значи дека не содржи во себе никакви минерали и други состојки. Меѓутоа е исправна за пиење. Меѓутоа, бидејќи површинска вода, има потреба на нејзин третман. Моментално во тек е јавен тендер за експертиза на досегашниот третман на водата, дали ќе добиеме некои други насоки за подобрување, поголемо подобрување на квалитетот на чистата вода. Некаде околу 8 мај, мислам, треба да се достават понудите и да се избери тимот кој ќе врши таа проценка на досегашниот третман на водата за пиење. Системот за водоснабдување е поделен на неколку дела. Кажете ми зошто е поделен и како тоа функционира?
Системот за водоснабдување е поделен на три висински зони. Тоа во водоводите е пракса, каде се работи за голема денивелација, голема висинска разлика на целокупниот систем, бидејќи почетното место од каде се испраќа чистата вода е со кота од 765 метри надморска висина и водоснабдуваме до најниска кота околу 580 метри надморска висина. Бидејќи материјалите кои што се вградуваат во водоводниот систем се со ограничена мокност на да издржат притисок, обично се дели во водните системи се делат на некои зони со висинска разлика од 80 на метри меѓу нив. Затоа е поделен кај нас на три зони, и тоа е висока, средна и ниска зона. Кажете ми, дали некогаш се јавуваат проблеми со водоснабдувањето? Проблеми поголеми не се јавуваат. Години веќе во Битоло од изградбата на хидросистемот Стрежево и филтерницата во Дихово. Единствено си се проблемите од дефекти во водоводната мрежа, кои што морам да кажам се чести, меѓутоа не се со големи реони, што произлегуваат за стареност на водоводната мрежа. Ние ближиме веќе до 90 години организирано водоснабдување на градот Битоло, бидејќи тоа некаде во 1928 година почнато, а од 1951 година е формирано на ниво на Општина Битоло и предпријатие за одржување на водоводната мрежа. Значи имаме доста застарен дел на водоводната мрежа и чести дефекти. Работите на тоа, константно се заменува водоводната мрежа? Да, на заменување на водоводната мрежа заедно и со Општина Битола работиме, значи дел и Општина Битола учествува во замена на дотрената водоводна мрежа, а дел и јавното предпријатие на свој трошок врши замена. Го споменавте хидросистемот Стрежево, колку често се ослонувате на хидросистемот Стрежево и кога се појавува потреба за тоа? Да, секоја година ние се ослонуваме на хидросистемот Стрежево. Во летниот период веќе тоа е во голем дел, бидејќи тогаш изворите од водите од планината веќе се намалуваат до скоро до 50 литри во секунда и тогаш ги вклучуваме пумпите кои што земаат вода од акумулацијата Стрежево. Исто така и во зимски период кога температурите паднат доста под нулата, минус 20 степени Целсиусови, тогаш замрзнуваат водотеците во планината и ако имаме снег, замрзнуваат, намалува дотокот на вода и тогаш користиме вода од хидросистем Стрежево. Задна се зимата, само што ја испративме. Колку оваа сезона имаше потреба од користење на вода од хидросистем од Стрежево? Оваа сезона беше хидролошки поволна за јавното предпријатие, бидејќи во новата година, кога претежни паѓа температурите на минус 20 степени, не се јавиа такви ниски температури или беа незначителни 2-3 дена, така да само 50.000 метри кубни имаме до сега земено од хидросистемот Стрежево. Изравнувањето на часовната потрошувачка во денонокието ја регулирате со резервари за вода? Да, резерварите за вода ги имаме околу 12.000 метри кубни на различни места, во зависност од зоните, од големина на зоната, тие се вклучуваат при голема потрошувачка, тие часови максимуми, да ги израмнат, како што рековте. Битолскиот водовод располага и со една од најмодерната баждарница и пескарница за мерните апарати. И тука можам да речам, веќе не е најмодерна, бидејќи 2008 година, мислам дека ја променавме, начинот на тие живини инструменти се, начинот на баждарење беше со живини инструменти кои тоа се отфрлија, поставивме електромагнетни водомери. Ја заменивме старата опрема за чистење на кутишта на водомери која беше начин со киселини, сега е со пескарница. Пескарницата да речеме современа и во добра форма. Меѓутоа со новиот закон, нашата опрема за баждарење на водомери може да баждари водомери до класа Б на точност. Сега со новиот закон, ако сакаме да баждариме класа С, треба да ја доосовремениме. Се јавуваат ли проблеми кај водомерите, во домакинствата и кои се најчесто причините за тоа? Така, најчесто се јавуваат проблеми, најчесто се ниските температури, знаете сите, кога замрзнуваат и пукат дали стакла, дури некојаш и кучиште пука цело. Тоа е зима од ниски температури.
А во обични денови најмногу може да дојде до оштетување на водомерот од неправилна инсталација на корисникот. Тука се, да речам, повратните вентили на бојлерите, доколку во домакинствата, доколку не се во функција, а на некои места не се ни вградени. И тогаш од жешка вода настанува враќање кон водомерот и тогаш може да го стопи механизмот комплет на цел водомер и е тотално неисправен. Во тој, во двата случаи ние ги заменуваме, а штетата ја плаќа корисникот. Доколку нема никаква штета во водомерот, во обични услови ви кажувам, за баждарење на водомерите и за тековно одржување, тогаш корисникот не добива фактурата од на трошок на јавното предпријатие. Во однос на тие неправилни монтажи и приклучоци, совети неколку до граѓаните за да не доаѓа до такви проблеми кои потоа се на нивни терет. Денес граѓаните се информирани, знаат, дури оние кои што предпријатија кои што си работат со водоводни инсталации тоа го знаат. Овие работи што ви ги кажувам се од некои постари времења кога немаше толкова информираност, немаат направено дома реконструкција на водоводната мрежа корисниците и се јавуваат такви проблеми. Меѓутоа граѓаните денес се, да речам, информирани и се тоа добро го изведуваат. Веќе неколку години функционира системот за хлорирање на вода. Дали сте задоволни од оваа функција, од неговата работа, какви се резултатите? Да, системот за хлорирање на вода, мислам, 2010 година е изведен. Има огромни можности, имаме автоматско хлорирање, имаме мануелен, рачен мод и комбиниран. Ние го работиме комбинираниот мод, заради условите кои што се во фабриката за вода, так наметнуваат таков начин на работа. Сме задоволни, намалена е потрошувачката на хлор спрема минатите години и е во одлична функција, во одлична состојба. Граѓаните сигурно ги интересира колкава е концентрацијата, дали варира во различни периоди, зависност од потребите за тоа каква вода имаме. Да, концентрацијата на хлор, која дозирањето варира во зависност од квалитетот на водата кој што го добиваме. Кога е понеквалитетна се дозира со повисок, во повисоки граници, кога е почиста водата се оди во пониски граници. Резидуалниот хлор кој што се наоѓа во мрежата треба да биде од 0,2 до 0,5 милиграми на литар. И сите наши анализи до сега тоа го покажуваат. Дали може би има некои периоди кога знаеме дека е позачестена поголема концентрација на хлор? Да речеме, еве, например, летниот период или пак... Да, значи, во летниот период е поголемо дозирањето на хлор, меѓутоа, хлорот има начинот на хлорирање таков да има контактно време. Значи, на место каде што се хлорира, по 27 минути е контактното време. За да хлорираме со повисока концентрација при понечиста вода, меѓутоа секогаш мора да пратиме во границите да биде во мрежа до 0,5 милиграми на литар. Во текот на минатата година реализиравте повеќе проекти, споменавте соработка, се работеше на повеќе места. Кажете ми, можеме да издвоиме ли некои од поголемите проекти или пак може би оние кои се од поголемо значење за граѓаните? Во текот на минатата година работевме чисто на реконструкција на водоводна мрежа, меѓутоа по налог на Општина Битола и по наши мислења каде што треба да интервенираме. Меѓутоа, направив, бидејќи, знаете, бевме малци во финансиски потешкоти со системот Стрежево што имавме судски спор, го доплативме минатата година и за оваа година планираме некои работи повеќе да направиме. Она што е многу пати споменато, меѓутоа сепак останува како прашање и многу често знаат граѓаните да коментираат се азбестните цевки. И со мене сме разговарале во неколку наврати, вршите замена на тие, колку има и уште еднаш да кажеме колку се тие безбедни или небезбедни. Така, на неколку пати е кажано. Имаме во мрежата уште околу 18 километри, така по наши сознанија, бидејќи преку 90% од мрежата ни е внесена во системот за подземен катастар. Значи, тие 18 километри се претежно, како што имам и кажано, во старото градско подраќе. Во периодот од овие 10 години како технички директор и како директор, заменети се некаде околу
40 и повеки километри. Значи остана тие 18, кои што ги кажувам и се надевам дека во едниот период ги замени. Мора да кажем дека во водоснабдувањето како безбедност, азбестните цевки не придонесуваат до промена на квалитетот на водата. Единствено, се штетни кога настане дефект за нашите вработени кои вршат поправка, доколку ја сечат цевката како во минатите години што се работело, испарувањето од прашината азбестна штетно влијае на дишните органи кај луѓето. Меѓутоа години наназад ние не ги сечиме цевките, него ги комплетно ги вадиме од спој до спој и ги заменуваме со нови. Тие 18 километри споменавте дека се најчесто во централното градско подрачје. Зошто токму таму се уште не се интервенирало на замена? Така, значи тој период е некаде после 50-те години до 1980-та година кога се вградувале азбестните цевки и водовод Битола има доста голем број на доста голем дел од такви цевки, бидејќи тогаш беше и најголемиот развиток на фирмата на водоснабдувањето. Од 1980 година повеќе не се вградуваат тие цевки, а останати се, бидејќи е најтежок и за работа, знаете, стариот дел, асфалтирани улици се од порано направени и доста финансиската промена на тие цевки е голема. Споменавте за дефектите кои може да се појават. Дали граѓаните навремено информираат за појавата на вакви дефекти? Да, граѓаните навремено интервенираат за поголемите дефекти или за помали од помал карактер кога се бидејќи дома веќе немаат вода и ги не информираат за тоа. Меѓутоа исто и преку нашиот скада систем кој е граден 2010 година и не можеме да пратиме за поголеми дефекти бидејќи се мерни инструменти поставени на главните доводи, мериме притисок, мериме проток и онлайн го гледаме тоа и интервенираме и ние во овие години побрзо и од граѓаните. Кажете ми, најчесто кои дефекти се појавуваат? Можеме ли да издвоиме? Да, може да се издвојат. Најчести дефекти се кај азбестните цевки и кај ПВЦ цевките, кои исто така повеќе не ги градуваме. Моментално, 16 години наназад, градуваме полиетилен и сме задоволни, кај полиетиленот немаме голем број на дефекти, настануваат од механичко оштетување од трети лица дефекти кај полиетиленот, додека кај ПВЦ цевките во последно време се зголемени тие дефекти, веројатно малце доаѓа и до квалитетот на изработката на материјал. Тоа е субјективно наше мислење, од искуството наше, има доста проблеми, поготово на линијата која го водоснабдува рек Битола, на линијата која оди за терминал, кон Кромберт, Шуберт. Тие две водоводни линии се со најчести дефекти. 24 часа функционираат екипите на терен или во кој временски интервал интервенираат при појава на дефекти? Значи, немаме 24 часа редовно одржување. Имаме дежурна екипа која во зависност од дефекту информира дали треба да се повикат луѓето од дома или се остава за другиот ден. Најчесто, доколку е докај 20 часот на вечер, интервенираме. Меѓутоа, ако дефект настани во вечерните часови, тогаш навистина нема можност да се соберат луѓето, бидејќи ќе остане непроспиена ног за нив, дента не ќе може да го доработат дефектот. Доколку не е голема населба во прашање да остане без вода, не е интервенирана. Меѓутоа, доколку дојде да е на голем, на главен довод дефектот, тогаш работиме нонстоп. Кажете ми, веќе споменавме дека испративме зимата, пролетта секогаш подразбира повеќе зафати, повеќе активности. Кои се плановите на јавното предпријатие Водовод за пред се за периодот кој ни предстои? Во овој момент повеќе сме на проектирањето и на некои инвестиции кои што се од помал карактер, да речам, и чисто се за повеќе за јавното предпријатие, кој што граѓаните не го
очувствуват. Меѓутоа, морам да ви кажам, спремаме еден зафат поголем на филтер станицата, бидејќи треба да извршиме ремонт на некои затворачи за старена опрема, а со тоа значи затворање на целокупната вода која што доаѓа од зафатите наши. Затоа спремаме така наречен популарно байпас, треба да го изведиме него, да ги заобиколиме тие места каде што треба да вршиме замена на опремата, како би обезбедиле 24-часовно водоснабдување на градот. Исто така, планираме замена на една водоводна линија во должина од 1000 метри, тоа е од Фринко поранешно до терминал, како што спомена, бидејќи имаме чести дефекти на таа линија која води, која носи вода до меѓутоа граничен премин. Припремаме некои проекти за водоснабдување на населба Брусник. Замената е пумпна станица на ова година, замената пумпна станица во филтерската станица. И исто така се спремаме за бизнис план, кој е поврзан со новиот закон за регулирање на цените на води на ниво на држава. Она што особено ќе ги интересира, да, граѓаните, ќе има ли промена на цената за вода? Значи, законот е стапен на сила. Во овој момент треба да се изработат бизнис планови. На предпријатието, како би се изработила таа методологија која што треба да изработи јавното предпријатие, да ја достави до регулаторна комисија, која ќе утврди цената на водата. До идната година, значи во рок од една година, ние тоа треба да го припремиме и да ги предаиме тие документи до регулаторната комисија. Регулаторната комисија ќе даде една граница од до на цена на вода за секое предпријатие поотделно. Меѓутоа, тука има еден ограничувачки фактор, дека таа цена не сме да биде 4% од месечното примање на една фамилија во општината. Што значи дека не очекувам големи некои разлики на цената на вода, меѓутоа не би можел да ги кажам. И од 1.1.2018 година треба да дојде тарифирана цена на вода во регулирана цена на вода за јавното предпријатие Водовод. Моменталната цена која ја има, граѓаните задоволни се, реагираат? Немаме реакција дека е скапа цената на вода, бидејќи не е ни скапа. Просечна потрошувачка на едно 4 члено семејство е максимално 20 метри кубни, тоа ако имат и дворче, кај што ќе си го одржуваат. 20 метри кубни по 24 денари, тоа се не цели 500 денари. Наше мислење е дека не е цената на водата голема за граѓаните. Продолжувате и со редовните зафати, промени на мрежата. Кажете ми уште само, дали има разлика помеѓу снабдувањето и проблемите кои се појавуваат во градското, во градската средина и во руралните? Многу често луѓето знаат да искоментираат понизок притисок на вода во руралните средини, во Пелагонија е пониско. Дали сето тоа има некоја основа за разговор или пак може би се, така кажа, ни народски муавети? Тоа се народски муавети, баш во Пелагонија, бидејќи пониско, има повисоки притисоци. Единствено, оние населби кои што се први приклучени на градската водоводна мрежа, имаат проблеми, бидејќи кај нив е веќе сега застарена, тоа се Кукуречани, тоа е Плешево, Кравари, тие кои што биле поблиску до градо, први се приклучили и веќе имаат застарени водоводни мрежи, меѓутоа нема некои поголеми проблеми кај нив. Јас тука ќе ви се заблагодарам за вашето гостување и за овој разговор и ќе ви посакам бројни реализирани проекти. Ви благодарам и јас на вас. Почитувани гледачи, тука е крајот на денешното издание на емисијата Јавни политики. Тоа беше директорот на јавното предпријатие Водовод Горан Стефановски. Ви благодарам за вашето внимание. До следниот вторник. Пријатно.